Струга ја воведе поезијата како платежно средство, но се чини дека тоа има и свои лоши страни. Така е, Ацо. Се чини дека имаме проблеми со поезијата. Со мене на линк е портпаролот на МВР Струга, Агим Бектеши, кој ќе ни каже што се случува. Така е. Врз основа на информациите добиени од терен, ние дојдовме до сознание дека одредена група на непознати поети делувала групно, при што извршило ограбување на локалната библиотека и се одземени дела на многу познати поети, како што се По, Рембо, на Чайлд Харолд, овој што е писателот, Лорд Џорџ Гордон Бајрон и многу други. А можете да ми кажете колкава е штетата во денари? Не. Во ред, тоа се вонредните вести од Струга. Подоцна ќе го видиме и денот на поетот Санде Димо Краишки. А ние продолжуваме со вчерашни. Ацо?